more, ај, машала, машала, матура славам на шала. Е, весело, весело, полагачи наоро. Тоа е, брат, мора преработка да направиш за матурите, пошто обично свадбарски се песни, ко на пример она. Доста време кепнат одев, доста кецои, двојки водев. Или па, на пример, спремај ме, мајко, за печалба, после средно Германија, експорт, импорт, диаспора, јас и мојата фамилија. Така некако беше. Вистина, го размисли човек, мора, нема за матурите песни. Тие се свадбарски, освен ако немат измислено некоја, можда и не сум во тек, јас не викам не. Едино што ми текнува е она што ја пеат на 200 години матура, не дај се генерацио или како и да беше. Тие од 30 души во класот, 3000 души во школото, пет души вкупно се дојдени. И тие два имат дојдено кој со обавези, кој го чека пијачката во друга кафана, не може да знај. Казиното го чека, се ги чека. Како ше тие се уште, не дај се генерацио ќе му ја пеат. Нема проблем. Го врти, сучи и годинава дојдоа матури. И мислам дека после свадбите редно и за матурите да направиме муабет. Така, ами шо, дај да пуштиме шпицата, да му влезиме на муабет. Ајде, бате, пуштај. Не знам оти, ама последно ми се чини како да нема некоја толкава голема еуфорија за матури. Е, сад, додуше, можда јас не сум во тек, можда има, не знам, до лани трчавме, сликавме луѓе таму, правевме награди, нешто доделвавме чуда. Макар што и тогаш не ми гледаше некако како до толку да е порано, знаеш ти што значеше матура, бе? Тоа беше страшно нешто. Не само родители, туку цел град слегваше долу, матурантите ги види. Сад, додуше, треба се качваш онаму џенем обично. Можда зато помалце од луѓето, не знам, не ме фаќајте за збор. Сам да речам, како и за многу други работи ми се чини порано како поќе галама да имаше, а можда и јас стареам. И то не е далеко од вистина. Дефинитивно е важечка опција. И сега ќе почнам и јас ко старите: напред на времето, кога бевме ние матуранти. Обично матурите се праја негде околу Широк сокак во тие ресторани, тука во градот да биде. И ние музичко ко музичко, цела генерација бевме 30 души, ни 30 не бевме на крај, ама тука негде беше бројка. За разлика од овие големите училишта што имат по 200, 300 луѓе на свадба, луѓе што. И нас стално не собираше во некој помал ресторан, не ни требаше свадбена сала, пошто нема потреба, така тие сме луѓе. И сад, додуше, порано и беше некое достигнување да стигнеш до матура, пошто многу луѓе после матурата и не праја ништо, туку почнуваа со работа одма. Денешно време толку многу луѓе имат факултет завршено, што поќе ни факултето не е некое достигнување, камоли матура. Ама добро, ајде, ќе речиш полнолетство, влегваш во сериозни води тука како возрасна личност, да не речем. А, ени сериозни води што влегваш, бе, бате, како ти кажеш. Сега, за да бидам искрен, и мојата матура кој беше, не бев во некоја еуфорија. Дали дека ние од музичко никогаш не сме се замарале со површни работи, не знам. Ама ми се чини дека сите околу мене беа во поголема еуфорија од јас шо. Моите брзат да најдиме костум, да видиме негде ова, она, мене ако ме оставиш, јас последниот ден ќе се облечам. Ајде, костум се најде, чевли, патики шо да се носи, кошула некоја, ова, она, фризура. Јас подучен од моите претходни грешки во живото, како на пример за полуматура го правевме муабето лани, кај што дозволив други луѓе да ми кажуваат за фризурата и на крај вака излегов. Овај пат си ојдов, си се истрижав кратко како господин. Шо ќе се замарам, ваква да била таква, не мож никаква биди, каква шо е таква е косата, тол. И раат глатава. Па му бувнав едно кило лак, не дека не, такви беа времињата, клававме гелој, лакој, восоци, абе, мислиш последно е море. Пегли имаме купвано мажите, ги пеглавме косите едно време. Господа чува, еј, кој ми текни колку ми е рајат вака во живото, убај. И се имаше луѓе што се замараја, ќе викнат свирачи, ќе земат кола некоја, со колата со се свирачи ќе одат, ова ќе напрат, она ќе напрат. Јас дојде дено, клавам пантолоните, клавам кошулата, завиткувам ракајтот и не можам да трпам рака. И не знам дали имате приметено, треба не знам колку ладно да е, минус 50 онаму, за да стојам со ракајт. И нормално кладов кошулата и си засуквам ракајт и ете оттаму мајка ми: „Немој, ќе ја истуткаш.“ Јас застанав вака со рака. „Немој, ама, немој да ги засукваш, немој ова да правиш, пази оно, ти ќе истуткаш.“ Ќе истуткам? Добро, вадење кошулата, бате. Ојдов си зедов една бела мајца со нешто беше на неа, не знам со шо беше. Си ја кладов, си го кладов сакото, фрлив чевлите, си кладов бели патичина нови гланц и му реков вака ќе одам. Ко ме виде, татко ми. Ерес, како можи костум со мајци, со патика, костум без чевла, ти готово. Сите закони ги прекрши ова, невозможно. Јас му реков тачно, не сум џабе уметник во векот. Го запаливме спаркчето, ме однесоа в центар кај што беше галамата, тука во еден од тие рестораните што се на ќошо. Некој од гимназите праеше матура. Јарно, ама никој не му кажа на тие од гимназите дека ова детето е свирач и дека и татко му и дедо му се свирачи и дека се од Набаир одозгора. Што значи сите тие свирачите од Набаир кои ќе ги видат, ќе се свртат на кај. Ни да ги бараш, ни да ги викаш, ти знаат луѓе. Што ќе му свири на некој таму, ќе дојде кај комшијата, ќе свири кај колегата. И сите излегват од скапи коли, од ова, од она, Виктор излегва од спаркчето, се вртат сите свирачи кај Виктор. Пала молим, ме испратија мене до другото ресторанче, си се почастивме, си се поздравивме, си продолжија таму луѓе. Молим лепо, ба. И не знам за другите генерации од музичко, ама нашата генерација ми се чини никој не се замараше со матура. Дали дека полагаме испити завршни, па испити приемни, па полагавме матури таму, па чуда, дали дека сме уметници, дека не замарат такви работи, не знам, ама мислам дека музичко секогаш биле најлабави во тој поглед. Јарно, ама зато сите останати, како ќе дојдеше матура, хаосот почнуваше, ба. Е, сега како и во сите останати работи, така и во матурите, нормално има разлика меѓу спремањето на мажите и на жени. Не памтам дали лани праевме муавет, ама не е битно, чим јас не памтам, веројатно не памтите и вие, пак ќе си го направиме муавет. Што знаеш, може и нешто ново ќе кажам во веко, не може да знае. Или ако има некој маж да ги изгледа сите 300 и кусур епизоди досега што ги имаме направено, па нека сподели, нека кажи, може да се повторувам, не знам. Мислам дека не се повторувам, ама еве, нека ме поправи некој. Маж како се спрема за матура. Никако, брат. Тој седи игра игри дома, му влези мајка му ќе чапни за бабка. Станвај ѓубре едно, треба костум да купиме, матурата ти дојде. Ко ти реков ко беа ефтини онаму ноември, декември да купиме, ти не, сега од скапите треба. Ќе ме умрите, ќе ме запусти. И тој буквално како искаран, мајка му ќе му речи тргај пред мене, и тој пред неа оди, таа по него го влечка, ајде, влези овде. И цело време дур пробвата, мајките нервозни. Чудо некој. Пробај го овој црниот. Запетлај се убо догоре, запетлај се. Да не се знаело една машна да се намести. А тоа од таа страна како некој токмак застанат и мајка му го средва вака, го суредва. Мислиш последно е. И шо уште појако? Ти ќе пробаш некој што ти стои убо некаде, ама ќе биди тро поскап, што е нормално. Затоа ти стои поубо. Јарно, ама родителите обично ги неќат новите стилои, ги сакат стилоите од нивното време. Што значи мајка ти ќе бендиса некој од нивното време што бил убав, без разлика дали е со пошироки пантолони, дали кројката каква, оти тие гледат на други работи. Тие гледат дали е убо сошиено, дали клапнува негде, не клапнува, дали се познават некои онакви по рака и по рабој, по чуда. И не гледаш дали се познават, ти гледаш убо да ти стои некако на телото, ти легни убо. А не знаеш дали ти легнува убо или не, пошто прв пат во веко костум клава. И плюс тие што легнуваат убо се поскапи, нормално. Тие што ги гледаш, што ви се во буџетот влезени, не легнуваат толку убо, или ако легнуваат, нешто имаат по рабојте, нормално. Арно, ама не, мајка ти нема да го бендиса тој ти што го бендисва, ќе бендиса некој друг. И ќе се убедвате цел ден кој е поубав костум. И на крајот ќе те прашат тебе што сакаш. И сад ти си избунет. Ти од кај знаеш кој костум е поарен, мор? И ќе му речиш не знам и така ти го одбери тој што е нели поубав. Со здравје да си го носи. Мамичка кој те строса имате напред. Замера. Единствена полоша опција од тоа е ако матурантот има некоја женска, некоја долгогодишна врска, од прва година се заедно ти. И се четврта година тука е негде, ја ќе се скарат, ја нема да се скарат. И сукобот иди кој почни да се барат алишта за матурата. Пошто мамичка сака синчето си го облечи, арно ми женската сака дечкото да си го облечи. Кој е тој да слуша мајка му? Која е таја што го има родено да ја слуша? А па мајка му од оваа страна си вели, која е па таја некоја, јас му сум мајка? Која е таја, шо ако е заљубен тој? И тука ако се судрат тие две работи, бе, бате, здравје си го носи матуранто. Како сакаш сврти ја греши работата, ама добро бе, за умо нека ќе научи живото како оди. За разлика од мажите што многу, многу неќат да се дотерват и да се замарат со такви работи. За жените ова е еден од тие моменти што ги уживаат во животот. Море ќе одат во други градови, во други држави, фустани ќе барат, уникатни да бидат. Море со мајка му, со другарките, со ова, со ќе бара, ќе тарашва по интернет и ќе шијам, не шијам, ваква панделка ќе клам, такво на раката ќе клам, ципела ваква, чанта таква, па после на сред вечер ќе се преслечам, ќе измислуваат некој, абе ти мислиш готово море. Ова е то, ова е облеквањето и готово живото, тоа е. На крајот на денот, кој ме прашва така? Најбитно од се е ко што рековме, никако исти фустани. Значи, ни под разно, тоа е најбитното прашање, влекви дали го има некој овај фустан купен. Го има купено некој овај фустано? Го има? Ами го има. Од кој училиште? Изви, чупе, не треба евиденција да водиме кој од кој училиште купва што фустани. Па ќе закажват фризура ваму, шминка кај жена му на Виктор, море нокти кај не знам кој, депилација, абе шо не море, све. Па уште ако се погоди мајка му, поќе ќефој дека та матура завршва од ќерка му. Ехе, тешко на татко му. Туку не знам дали приметивте во сите муабети, и матурантите и матурантките одат со мајките купват, никој со таткото не оди. И оти ќе речиш. Оти дури овие трчат по продавници, некој треба да заработи за тоа што ќе го купат. Пошто до тогаш во веко најбитно небитно него му било да се врати од работа, ракичето, салатичето, пивцето, никому ништо, така. Да се има за мевце, за пивце, доста. Јарно, ама сега треба се потроши некој динар, ето така. После тоа ќе речи сакам на факултет ваму, сакам таму, да виш како се крева притисок. Пошто сакат мислење некои работи по со време, ама знаеш како? Кој те прашва така? Сакал, неќел, ти мислел, не мислел, ќе си направи. Сакаше дечиња, на ти дечиња, бате. Од са па натаму се шо треба, тоа е. Нема пивце, ракија поч. Макар шо каков народ сме, за пивци, за ракија секогаш ќе најм. За другото како било. Ама ајде да не навлегвам на та тема, оти многу осетливи ми се луѓе. Не дај Боже да гибниш цигари, пиво, ракија, нешто шо пијат, шо јадат секој ден. Готово. Хаос ќе прави. Мислам дека доста е ко за денес од матурантите. Здравје Боже, ќе се видиме ние пак во петок со истата тема. Да присобериме малце материјалче вака, ме сфаќа. А дотогаш вие останете на нашата програма. Договорено? Договорено. Ајде сега, поздрав, имајте убав ден.